да се јавам в карго, машина на заперење ми ја нема, деца на смрдени, наш коло ги пуштам шујова, 5 месец ја немат. Ало, карго повели? Шо повели, море, машина на заперење ми ја нема, 1 месец, деца на вогашти не посрани шетет шујова. Ак ти ја залепам една, на раце можеш да пириш, не си фатена? Е, бави билето. Аве, ова син киртенг, возам само троши 24-7 на бензинска сум. Тук дай овај кујов на детево да му го земам за дома. Добар ден, Гордано, шо прешарна си? Убаве, пире, еве на работа, шо да правиме Арни, дома Арни сте? Убаве, уба Арни, ај да земам кујнов за детено дома, ќе ти плата другиот месец да земам плата, се неам пари, ај се гледаме, поздрав. Че, полека да возам долу джандари со радар имал, ајде, чао. Лели, ама и не знам дали заклучив дома. Ама и перла не знам дали ја изгаснав. Оми, лели, перлата е още в дома. Оми, кукера ќе запален брат, он малит. Лели, бигай назад, лели, будала тешко мене. Кој со Томосов дома паркиран, гост имам, лели. Абе, карго оно е да не дајде на машина на заперење. Че да видам шо ја работава. Абе, пе, несреќо една ти си. Бегај дома ти, ја искривам та прачката од тебе. Бегај, махни се.